Горан Андоновски стара нов тренер на ГРК Охрид, се гради екипа за натпреварувачката 2022-2023. Општинскиот електромашински училишен центар „Свети Наум Охридски“ меѓу врвот на средните стручни училишта на Балканот, освоено прво место на меѓународниот натпревар Балкан Јуниор 2022. 400 жардинери со саксиско цвеќе ќе бидат поделени во рамки на проектот „Цветни балкони, цветен Охрид“. Охрид домаќин на натпревар во спортско едрење. Тимот од Акватика Јахтинг е победник на првата етапа од третиот по ред Меч Рејс Куп Охрид 2022. Времето утре сончево и топло со температура во интервал од 10 до 26 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.